Со постна тримерска трпеза од чурек, сарма со ореви, граф, леблебија, боза. Организациониот одбор на Струмичкиот карневал заедно со распијани Струмичани денеска ги одбележаа тримерските обичаи. Со одбележувањето на тримерските обичаи во Центарот за култура Антон Панов денеска завршија карневалските празнувања во Струмица. Денес е еден голем празник наречен Тримери. Тој празник го обожава и го празнува нашата прекрасна, убава Струмица под кулите на царевите кули. Зборот Тримери потекнува од грчкиот збор трис мерис, што значи тридневен пост или ден на арбасаните девојки. Првиот ден е чист понеделник. Вториот ден е доделување на карневалските маски, додека денешниот ден е посветен на тој убав празник Тримери. А Тримери значи од голема благодарност, бидејќи свекрвата, нејзината снаа успеела да го испости тримерскиот пост, и во чест на тоа, таа сака да ја благослови својата снаа и да ја дарува со убави подароци, носејќи голема со неа, значи, најблиските роднини и комшики со три сини, кои порано се викале бовчи, за да ја дарува својата сакана снаа за постот што го испостила. Карактеристично за тој ден е погачата, месена, значи, со наут, потоа гравот, потоа сармата направена само со ореви, потоа, значи, се е постно, а најкарактеристично што се наоѓа на нашата трпеза, тоа е бозата. Организацијата, порано имавме, поканувавме, многу гости беа присутни и после нашиот настап, тие, значи, доаѓаа и секој се понудуваше од трпезата што има. Ама додека денес бројот е ограничен, гости немаме, ама сепак имаме луѓе кои тоа, еве, новинарите, па и главните на културниот дом, ние пеачите го одбележуваме, за да се знае дека традицијата и понатаму продолжува да се слави. Порано на празникот Тримери се пееле еротски песни, со кои нармасаната девојка ја запознавале за идниот брачен живот. Овие песни се пееле во некој затворен круг, каде што немало мали деца, и со зурли и тапани се одбележувал празникот Тримери. На овој ден гостите носеле и подароци со кои ја дарувале младата невеста. Со одбележување на тримерските обичаи, официјално се затворени карневалските празнувања во Струмица.